Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Сончево, стабилно, исклучително топло време е временската состојба која имаме и вториот ден од викендот, па во најголемиот дел од земјата и денеска следи препораката за внимателност при директна изложеност на сонце, да се избегнува директна изложеност на сонце, особено во периодот помеѓу 11 и 17 часот, да се користи соодветна заштита од сончевите зраци, но и да се носи светла и лесна облека. И во делови од европскиот континент имаме претежно сончево, стабилно, исклучително топло време. За Мадрид утре прогнозирана дневна температура до 39 степен, нешто посвежо во Лисабон, 29 степени, Париз 26, во Амстердам 20 степени, Лондон дневна температура утре до 25 степен. Слична временска состојба, односно претежно сончево и стабилно време и во Виена, таму дневната температура до 28 степен, но затоа па имаме студен бран во Стокхолм, каде дневната температура е до 18 степен, како во текот на денешниот ден, така и во текот на утрешниот ден. Во текот на следните денови остануваме под влијание на стабилна и топла воздушна маса во поголемиот дел и од Балканскиот полуостров, но топло и во Будимпешта, 30 степени во Букурешт, утре дневна температура до 34 степен, додека во Рим претежно сончево, стабилно, топло време со дневна температура до 35 степен. И како што напоменав, и на Балканскиот полуостров утре претежно сончево, стабилно време. Во северниот дел од Балканскиот полуостров нешто пониски дневни температури, кои во Загреб ќе биде околу 27 степен, во Белград 28 степени, Сараево врнежливо и дневна температура до 32 степени, топло утре во Подгорица со дневна прогнозирана температура до 40 степен, Тирана, Солун и Ватина дневна температура до 38 степен. И кај нас остануваме под влијание на стабилна и топла воздушна маса, ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност. Сепак утре во попладневните и во вечерните часови, како и изминатиот период, не е исклучена можноста да имаме изолирана појава на краткотрајна локална нестабилност. Во Скопје во утринските часови топло со утринска температура од 20 степени и многу топло време и во текот на денот со дневна температура до 39 степен. Во делови од Скопската котлина со пороен дожд, појава на грмотевици, како и засилен ветер. Куманово утре 38 степени, Велес 40 степени, во Тетово 38, Маврово во утринските часови 16 степени, дневна температура до 31 степен. 31 утре и во Крушево, во Прилеп 36 степени, топло во Битола со дневна температура до 37 степен, како и во Дебар, каде исто така дневната температура ќе се искачи до 37 степени. Во Гевгелија дневната температура утре до 39 степени, Дојран 38, како и Радовиш, топло во Кавадарци и Демир Капија, каде дневната температура утре ќе го достигне и 40 степен, но таму во попладневните и во вечерните часови не е исклучена можноста да имаме услови за краткотрајна локална нестабилност со појава на грмотевици, а во делови од земјата и појава на град. Во Берово во утринските часови 14 степени, дневна температура до 34 степен, Свети Николе 38, Крива Паланка 36, топло во утринските часови во Штип со утринска температура 21 степен и дневна температура околу 40 степен. Во текот на следните денови, односно во вторник, ни следува променливо облачно време. Во првата половина од денот ќе се задржи стабилно, но затоа пак во попладневните и во вечерните часови под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса на повеќе места ќе имаме локален развој на нестабилна облачност, проследена со пороен дожд и појава на грмотевици. Наутро утринска температура во интервалот 13 до 22 степени, а дневната температура сѐ уште релативно висока и ќе се движи во интервалот 32 до 39 степени. Веќе во среда потпаѓаме под влијание на северно воздушно струење, ќе имаме стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност, но ќе биде ветровито. Ќе имаме умерен повремено засилен, на места и силен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме опаѓање кај дневната температура за околу 5 до 7 степени во однос на онаа која имаме овој период. Па така во среда таа ќе се движи во интервал од 26 до 34 степени, а веќе во петок во утринските часови утринска температура која на места ќе биде под 10 степен, односно ќе се движи во интервал од 9 до 19 степени, дневната температура во интервал од 27 до 33 степени. Од сега гледано дополнително опаѓање и навистина постудено време не очекува во петок, кога во делови од земјата ќе имаме дневна температура која ќе биде за 15 степени пониска во однос на оваа која имаме изминатиот период. Но со деталите ќе се видиме во следните метео изданија. Останете и понатаму на Телма и пријатно.